Време наши от прв гостин, предходно Жанета Трајковска од Македонската институт за медиа ми ја слушнавме. Говорим тозија, филмаджија, продуцент, филмейкер, политичар, маркетник, експерт. Што друго, кој термин да го употребам за да ве представам најцелосно? Или најмиловиот тоа филмски работник? Да, филмаджија со применен престој револуционер во шарената револуција. Сега, да, да. Во политиката се вклучивте, како се вклучивте, поради професијата или? Па морам да ви кажам дека доста искористив професијата во политиката. Имате работи кои се поставуваат на еден професионален начин, со една тачно изострена пирамида, да и во политиката, и во филмот има некои многу сличности. Има многу инвенции, има многу сторителинг, раскажување на работи, некој пат се фастатични, фантастични, некој пат среални, и на крајот кој ќе видите дека можда и филмот е политика или политиката е филм. Важи на крилатица на Серджио Леоне, мислам дека беше, вели, нема многу мудроски филмот, има две топки кај гледачот. Или те гледа, или не те гледа. Абсолютно. Кај политиката, или гласа за тебе, или не гласа. Абсолютно. Можда Хичкок има исто добро овакво кажано. Филмот е политика без досадни делови. Аха. Тоа е многу поточна дефиниција. А политиката е филм со досадни делови. А во секој случај има и досадни делови во политиката. Този е... Првите искуства со политичкиот маркетинг и се уште од времето на почетоците на таа транзиција која бикако да заврши. По распадот на СФРЖ, тие први избори или меѓу првите избори за Рачан, Ивица Рачан, тогаш е лидер на социјалдемократите во Хрватска, имате работа. Да, тогаш и таму живеев, бев вклучен во тие избори. На почетокот, како правев еден документарен филм за тие повеќе страначки, повеќе партиски избори, да на средината на кампањата влезам во самата организација и да бидам дел на советот кој одлучуваше за програми, за движење на лидерот, за рейтинзите како ќе се користат. Значи имав можност и да работам, меѓутоа тоа ми беше прво искуство, но да учам од многу сериозни луѓе, професори од правниот, економскиот факултет, да се разбереме, тогаш немаше тие политички комуниколози, немаше уште такви стручњаци. Имаше допирни точки со тоа, меѓутоа ни приближно како сега што се прават изборите, или приближно со сегашни образовани луѓе кои се специјалисти, субспецијалисти за политички избори, за кампањи и така. Значи тоа беше едно романтично време која ме зарази, но ми даде во исто време и многу знаење. Во тој занес национален тогаш после распаѓањето на Југославија, мислам дека и политичкиот маркетинг можеби нема некое големо влијание, затоа што ако зборуваме за првите избори, победи ХДЗ на кријата на национализмот. Рачам после тоа, после да. Војната се... Да, 2000-та година. Доста после тоа. Други искуства со политички кампањи, со политички маркетинг, со изборни кампањи, со Македонија? Имам надвор од Македонија, имам во Босна, нешто за нивната социјалдемократска партија, и имам цела кампања истерено за градоначалникот на Тузла, Јасмин Имамович. На Тузла? На Тузла, Јасмин Имамович, кој ми е пријател, писател, одличен писател, интелектуалец пар екселанс, и другари сме, и на не знам, тоа беше неминовно да отидам да работам со него. Во Македонија? Во Македонија, од локално ниво, една кампања за градоначалник на Скопје, Ристо Пенов, 2000-та година, 2002-та година победата на Социјалдемократскиот сојуз. На 15 септември, како на 15 септември, чувањето 15 септември, и државникот 2004-та година, председателските избори
на Бранко Црвенковски. Тоа се се победнички. На поразителни да. Ситуации не се... Немам, немам такво искуство за стрекја и не е тоа за стрекја. Во тие, во тие политички битки многу лесно е да изгубите. Осим, ако не се создадат такви услови како што беше 2002 година, која унапред се знаеше што ќе биде, каква е ситуацијата, каква е атмосферата. И тогаш, без разлика колку што со еден голем ентузијазам работевме, со една голема желба да се да ја вратиме Македонија на некој, во некој прави колосеци, да бидам искрен, не беше многу тешка работата. Меѓутоа, доста професионално беше завршена. Самиот состав на изборниот штаб беше составен од врни професионалци, луѓе кои ја знаеја работата, пожртвувано работеа, и за овој дел кој не знаеја, се консултираа стручници од страна. Кога да прашува? Има тука една интересна ситуација. Времето е немилосрдно. Некои работи што се позитивни, што завршуваат работа тогаш на тие избори, после тоа се контрапродуктивни или стануваат контрапродуктивни, ги користат противниците против вас во поголем дел успешно. Например, слоганот на 15-ти после тој победнички занес на сите други избори во МРДПМН го успешно користиш. Исто така и она реченица ветувачка од Црвенковски, ке вработам од секое семејство. Од секое семејство по еден, да. Тоа е иронија на... Апсолутно. Секоја грешка противникот ја користи. И тоа е многу нормално. Меѓутоа, после изборите има и постизборна кампања. Ние не ја теравме таа поја постизборна кампања. Кога ги видите големите организирани држави, ќе почнат одма со тоа што мислат дека нема да го исполнат, ќе почнат да го амортизираат на еден или на друг начин. А кампањата се трае цело време, не само... Ние до сега немаме постизборна кампања организирано и немаме објаснување на работе зашто се кажани во кампањата, од кој аспект се кажани во, во кампањата и што можеме во нашиот мандат да земе да, да, да поминеме, да, да, да направиме. А се уште, без разлика, во Македонија има големи пари во изборите, али и голема аматеризам. Јас ги почитувам сите маркетинг агенци. Меѓутоа, рекламата, кампањата за една паштета не може да биде иста и за, и за политичка партија. Јас знам дека маркетинските агенции нема доволна работа па цело време да се бават со политика. Меѓутоа, мора да имаат бар дел на специализирани луѓе кои ќе се бават исклучиво со политика, кои ќе ги, кои ќе читаат секојдневно, кои ќе пратат кој политичар што кажал, кој лидер што изнесол, кои ќе гледаат и глобално, не само на, на локално македонско ниво, кој ќе го гледа Алекс Браун. Што направи Алекс Браун на Милановиќ во, во, во Хрватска? Како од една губитничка позиција го направи да победи. За мене е победник, пошто над 3 поени го дигна горе и со гласовите, трите гласа на партијата од Истра се изедначи 59 и 59 со Карамарков, кој после 4 години владење, само Македонија може да случи таков, кој што 10 години имаме партија на власт и нема, и нема менување. Луѓето обично после 4 години најидеалната партија да биде не може сите да ги исполни сите, да, сите ветување. И тогаш доаѓа до едно мало заситување, мала недоверба, незадоволство. Меѓутоа нашиот случај е атипичен. Не. Ние имаме невидливо Министерство за информации кое работи 24/7 365 дена. И со тоа е многу тешко да... Чи не да помага, тешко како. Помага било каква кампања тука? Нема. Господин Тузија, значи интересна работа, споменате дека има многу пари во изборите, опрелика колку би било, би тежарени избори парламентарни? Па, ја мислам дека ВМРО е шампион тука, апсолутен. Колку пари се во... Од 10 милиони евра плюс. Ако колко... ги земеме, јас не викам
дали они ги плаќаат тие пари. Кој ќе погледнете кампањата, кој ќе гледате медиумското време, билбордите, возењето на луѓето, сите нивни работи. Сите партии зени парламентарни избори, колку вртат пари? Колку вртат? Па имаме ние две партии де факто кои имаат некоја мог да организираат избори. Тоа е ВМРО и СДС. Другите партии, на жало, се помалку, немаат финансиери, не се така атрактивни за бизнисмени или за другите, и мислам дека тие со многу ситни пари ги прават. Да кажам, 1 милион, тоа за некоја трета, четврта, петта партија е многу. Останатите. Да. А овој дел многу би бил интересен да ве слушам внимателно. Рековте дека од страна луѓето кои што работат политички маркетинг или кампањи, дека заработуваат повеќе. Нашите заработуваат или странците повеќе? Или има некој микс чуден, бидејќи Македонија така? Нашите феноменално добро заработуваат, тие што знаат да се постават, тие што не одат со срце, него одат со чиста прагматичност, како чисти бизнис, овие кои работат со срце не заработуваат, дека мила им е опцијата или ја подржуваат опцијата, или не би можеле да си дозволат во нивниот живот да подржуваат некој кој во кого не веруваат. Вие сте оние другите кои што може би од љубов го прават. Јас секој пат сум работел за партија во која ќе сум верувал. Не како ќе можам да спијам мирен ако не знам сега некој нов Хитлер ме вика ја да работам за него. Апсолутно не. Тоа е етичкиот момент. Колку може професионалноста да се одвои, че ако на пример Хитлер викнал некој гуру, макар што не му бил потребен, Гебелс бил најголем фраер тоа за за маркетинг. И потроши некој. Ако викнал некој професионално да го работи тоа, дали тоа може да му биде оправдување? Режисерката, мислам дека господин Тозија знае многу подобро, но таа имала, значи, во тоа време најмногу. Хитлер имал свој луѓе. Така е. Гебелс му бил и за филм, и за пропаганда. Питер, мислам дека се вика архитектот, Алберт Питер, кој му бил за архитектура одговорен. Шпер, мислам, он имал свој луѓе кој немал потреба од страна да зема памет. Али тоа беа други време. Јалатките биле, нема, бил не стигале такви средства за комуникација. Таква масовна комуникација немало. Така да поедноставно било. Евентуално радио, весник, и тука се вртеле сите работи. Денеска имате нови медиуми кај што многу, многу подлабоко треба да се работи. Имаме муавет. Да. А реклами, па, после тоа, едно спотче интересно да се подсетиме како беше во кампањите. А ќе влезе нашата втора гостинка, или нашиот втор гостин, Ангелка Пеева. Посвети се на вистинската љубов и уживај во неа. Делукс од Елит. Ваша вистинска љубов. На здравје кафе. Со Елит Турско Делукс. 25 години постоење, Интерекспорт Струмица, висококвалитетен мебел, софистициран дизајн и префинетост, продажба во Македонија и европски пазар. Where quality meets style. Забремна хигиена онаму каде што е најпотребна. За хотели, ресторани и деловни објекти, диспазери и хартиена галантерија, Softline, висачи за раци и тоалетна хартија во листирона, Softline од Златен клас Гевгелија, 034-211-838. Стил, комфорт и луксус. Хотел Ледер Кочани. Незаборавно сочување на единствено место. Хотел Ледер Кочани. Хотел со душа. 10 години од новиот почеток. Рудник Саса, македонска каменица со гордост ви го најавува најмакедонското музичко шоу за ова лето. Ексклузивни концерти на маестралната Каролина и ултра атрактивните љубови. Пуштат. 10 години од новиот почеток. Рудник Саса, македонска каменица. Скопје Колинг. Најголемото музичко шоу оваа година на Балканот. Најдобриот хитмейкер на 21-виот век, Дејвид Гета. Специјален гостин, германскиот суперстар, DJ Робин Шулц. Warm-up, DJ Кумс Франција. 5 јуни, Арена Филип II, Скопје. Влезниците веќе се во продажба преку продажната мрежа на Купи карти за се и Тикет Плюс. Одиме понатаму. Avalon Production. Само живи мој стане утрани, соки сан да ме стои.
Ако некој од вас утре го стретне Амни Байрам, да му приде, да му каже, слош ти, шутка во шутка, беше Бранко. И многу те поздрави. Слушнал дека пак си сакал да му дадеш гол со пета. Ти порача, Амни, бери памет. Секогаш кога сакаш да дадеш гол со пета, добиваш гол со глава. Немој после да испадне, после играчка плачка. Маркетинг, изборни кампањи во Nokian Express. Добро вечер, добро вечер. Благодарам за поканата и поздрав до сите кои што не следат вечер. Тоа е тоа. Тоа е одговор на моето прашање. Светени сте на мерките, на младите и на мерките кои што ги нудите за нив, ако можам да забележам посебно во изминатите неколку месеци. Тоа е тоа. Тоа е одговор на моето прашање. Како тоа ви очекувате да се однесува СДСМ во овој период пред изборите? Тоа е тоа. Тоа е одговор на моето прашање. Стоп. Го поставите прашањето? Па утре не ги дам, има одговор. Го чупе вашиот одговор. За тоа не е одговор. Па дозволите да го дадам одговорот. Тоа вас може да ви се допаѓа или да не ви се допаѓа. Па не е одговор. Стоп. За него нема. Може ли да дадам Радмила Шегерска одговор на едно прашање? Беше ли Хари Костов премиер? Едно прашање. Јас се прашувате, јас ве гледам. Имате истиот. Дали сте вие со здрава памет? Стоп. Гобил Зоран Заев. Началниче да дадам одговор. Гобил Зоран Заев. Иначе тоа ми е за пријателја, но вие не сте ми... Ставате да одговорам, вие зборувате, јас сум што, слика овде? Приватни. Треба да оставите простор, приватни да дадам одговор со говорникот. Па ние сте изрод. Тоа е тоа. 032-397-707 и 397-727. СМС контакт 142-277. Се што ви лежи на душа, кажете го на бесплатниот телефонски број 0880-222. За инвентивноста, секако ќе зборуваме, многу голем впечаток ми остави Бели Прелетачиќ, кандидат на изборите, за кој што вела дека дупло откачени од Палмеја. Палмеја знаеме кој е Јагодина. Америка, вели, го има Доналд Трамп, Јагодина го има Палма, а Младеновац го има Белок Прелетачевиќ, или Бели Прелетачевиќ. Како ви? Таков кандидат никогаш не сме виделе, така велат србите, а и американците имаат напишено неколку статии за него, американските медиуми. Спотот негов изборен ќе го видиме малку подоцна. Такви ситуации кај нас некако, како да не се можни. Ја таква екзотика, например, кога се сетам, такви не... и не можам да се сетам, Радерог Жаров Господинов, он си пееше по... кандидат за градоначелник беше со гитарата, тоа му беше, немаше медиумски кампања. Имаше по пазари. Што он самиот е медиум. Да, имаше. Пајо имаше од Битола, Билдер, така он имаше. Да, да. Спанакиот беше, ама Спанакиот, мислам дека е почина, да го прости. И друг таков интересен со антикампања, со пародија, не ме подсетите ме, не се сеќавам аз. Или Македонија нема... Има една интересна снимка, кај слушате повесна, вели, за жал, кај нас е претрадиционална средината и кај нас нивото на политиката е спуштено на ниво кое што треба да го разберат 12 годишници и 13 годишници. Што поедноставно, што по-глупо, толку по-добро. И такви работи, пароди, ќе ги збунат и ќе ги одвртат. Нека нас се припартиски дисциплинирани кандидатите и не смеат да излезат од шаблонот што ќе им го даде партијата. И затоа ние немаме слободумни, условно речено, градоначалници на кои што можете да им извлечете една мисла на која што се сеќавате, а теква за некоја по-слободумна кампања која што ќе им се допадне на 5%, што е доволно можда да влезе во вториот круг. А Ангелка беше пратеник, значи, по политиката вклучена, сега си надвор, постојано си во маркетинг бизнисот, да е така, да... политички маркетинг, работеше со Идеја Плюс, со Имидж PR толку години. Кои се маните на политичарите, што можеш и за себе да ги кажеш или не можеш? Можам. Кога настапуваат со политички маркетинг, со спотови, важи тоа дека се преконзервативни, дека не сакаат да експериментираат, дека не сакаат да ги послушат? Тогаш политичкиот маркетинг и агенциите на што се сведуваат? На
на задоволувачи на нивните потреби, на нивните желби и ништо друго. Јас со мене за оваа прилика денес имав една книга, која што се вика Потрага по глас и е помеѓу другите автори два напишани од мојот покоен сопруг. Да, Лавренчич, кој што беше еден од можда основоположниците на маркетингот и во тој контекст и на политичкиот маркетинг. И ми се допадна оваа мисла за вечерва. Паметниот се учи на тугите, а будалата на своите грешки, но во политиката никогаш не сте сигурни во која група спаѓате. И тоа е навистина така, и тоа важи и за во креирањето на политичките кампањи, затоа што да се препознае искреноста што политичкиот кандидат ја носи во себе, а тоа кога тогаш граѓаните го препознаваат, освен ако не влезете во една сериозна пропаганда, да тоа биде по долг период обложено со една обланда која што не може да допре до суштината. Меѓутоа има една исто така друга фина мисла што ќе извлечам од овде и што исто така важи и за овој простор и за било кој друг демократски простор, а вели: сите луѓе можеш да ги влечеш за нос некое време, некои луѓе можеш да ги влечеш за нос цело време, но не можеш сите луѓе да ги влечеш за нос цело време. Значи, мора да има суштина. Во политичкиот маркетинг не може да ви донесе победа. Може краткорочно да ве направи звезда. Меѓутоа, вие мора да имате нешто во себе. Има суштина некоја, содржина. Значи, ниту еден политичар не може да биде политички победник, прво ако нема лидерски капацитет на овој или на овој начин. Ние пак, од друга страна, во Македонија видовме дека и доколку имате таков недостаток, а се бавите со политика, немате лидерски капацитет, ако вложите многу енергија и труд и работите макотрпно, исто така може да победите. Ние професионалците можеме само да помогнеме таа слика да изгледа, да речеме, пофино кон вашето гласачко тело, но не можеме да го обликуваме карактерот. Значи, вие можете фино нивели, како се вика, фина обработка да направите, така, до одредена добочина. За политичка кампања можете да добиете плюс или минус 5%, што може да ви донесе победа, а не можете да не ваше тоа постојано се слушаше. Пари, дајте ми 3 милиони евра, пет ке направам председател било кого во Македонија. Ама кога го велеле тоа, мислеле веројатно на директно купување, а не на политички маркетинг. Абсолютно, вие со пари, еве, ја мислам дека моментално Трамп има најмалку пари потрошено во Америка. Да, 49 милиона. 50 на милиони, и тоа свој пари. Свој пари, да. Он не прима од никого не прима донации, али затоа па никого и не слуша. Он има повеќе истерно луѓе од својот тим, него ово што има примено. Меѓутоа, он сега е многу високо и стана од еден шоумен, од еден продавач на некретнини, дојде да биде кандидат за председател на една од најмоќната земја на светот. Значи, сакам да кажам, а од другата страна, имате Хилари Клинтон која има сигурно 300-400 милиони до сега потрошено. Од донаци собрано. Не изени пари. Не. Таму на друг начин, ако има време и можеме тоа да го зборуваме како се собираат пари, таму само жените и од парите прибрани за незе, она има голема подршка од белите жени и црните жени во Америка, 64% и се парите од таму. Значи, тие черити што ги викат, вечери, ручеци, разни манифестации, се наплати. Па како ми е мислите дека нашиот бивш премиер беше во да се сретне со заменик председателот на Америка? Тоа е се лоби групи кои најнормално работат. Кај нас се уште не е познато тоа лобирањето, зашо кај нас се лобира, али се лобира за свој џеп. Да кажам, не се лобира можда за партија да се дава и така. Ние номинарите се обидовме да лобираме така да парите можат да допринесат само во Македонија, зашто ќе видите директно вие столе, како што рековте, ќе ги платите луѓето, ќе купите брашно, зејти, не знам едно друго. Во другите земји не ви се така ефтини луѓето. Не може сами така.